Утре вечер во Велешки театар ќе се одржи театарски маратон. На двете сцени на театарот ќе бидат одиграни три претстави. Првата е закажана со почеток во 20 часот. Се работи за претставата Театар љубов моја во режија на Дејан Дамјановски, во која играат актерките Кица Ивковска, Зорица Панчиќ, Талија Настова и Кети Борисовска. Со почеток во 22 часот и 30 минути пак, на големата сцена ќе биде одиграна претставата Синиот портокал во режија на Александар Ивановски. Во истата играат актерите Самуел Стојановски, Фаик Мефаиловски и Жарко Спасовски. Театарскиот маратон ќе биде заокружен со изведбата на претставата Шумата на моето дрво, проект на Северно од Импакт во копродукција на Велешки театар. Почетокот на претставата е закажан за во 1 часот по полноќ. Настапуваат актерот Васил Зафирчев и музичарот Сашко Костов. Инаку во моментов во Велешки театар во завршна фаза е подготовката на детската претстава Волшебникот од Оз, чиј режисер е Александар Ивановски. Тоа е претстава која што одамна сакаме да и се посветиме и јас и драматургот Момева, така што конечно сега имаме можност и да се обратиме и на велешката детска публика, апсолутно запоставена последниве години, мислам, некои спорадични активности се правеа, да, меѓутоа не доволно систематски, според мене. Меѓутоа сега тоа ќе се смени со зачестеноста на проектите, ако ништо друго. Па ќе можеме да воспоставиме една таква детска театарска култура во градот. Од Велешки театар неодамна ја презентираа идејата за што поголем број проекти, наменети за најмладата публика во претстојниот период. До крајот на оваа година, раководството ја најави и премиерата на комедијата Вдовицата се мажи, со оглед на тоа дека театарот ја реализираше овогодинешната програма поддржана од Министерството за култура. А тоа ќе биде проект на самиот театар, бидејќи да не седиме, нели, ние како театар никогаш не сме седеле, не сме имале вакуум, ќе се потрудиме и овој пат да нема празен простор, така што ќе направиме една комедија да. Билетите за претставите што се дел од театарскиот маратон се во продажба и истите може да се набават на билетарата на Велешки театар.